Денеска се одржа деветата седница на Советот на општина Струмица. Имавме 38 точки на дневен ред. Имавме предлог за давање за согласност за основање на регионална депонија и потребната инфраструктура за Југоисточен планински регион. Таа е многу значајна точка, бидејќи знаеме дека проблемот со регионалното собирање на отпад. Беа предлог одлуката за отуѓување на патничко возило. Исто така имавме годишни сметки со финансиски извештај на сите средни и основни и општински училишта. Годишна сметка со финансиски извештај за музичко училиште Боро Џони, за детската градинка. Исто така имавме годишни планови за вработување за дом за деца и млади, годишен извештај за спроведување на програмата за развој на Југоисточен планински регион за 2015-2019 година, за 2018 година, годишен план за вработување на Струмица Гас, годишен план за вработување на паркиралишта Струмица. Исто така имавме финансов извештај, годишен план за јавно претпријатие за комунални дејности Комуналец и неколку други одлуки што се однесува за јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец. Имавме и неколку точки од областа на урбанистичката планска документација за проширување на плански опфати. И можам да кажам дека седница на Советот за мене неочекувано помина многу брзо. Имавме важни точки на дневниот ред. Меѓутоа, иако нема забелешка никаква во однос на годишните финансиски извештаи на општинските институции, советниците од ВМРО-ДПМНЕ гласаа воздржано. Иако, еве, напоменувам уште еден пат, нема никакви приметби. Па затоа и седницата заврши многу брзо.